Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски не попушта за уставните измени. Според него, 44 пратеници во ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се обединети и се против внесувањето на бугарите во уставот. Но верувате дека 44 пратеника на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се јасни, прецизни во својот став. Вчера имавме координација, без ниту еден збор никој да каже, во просторијата јасно беше дека зборуваме сите на глас, а тоа е дека уставни измени под бугарски диктат нема да. Министерот за надворешни работи Бујар Османи со контраодговор вери дека негласањето на уставните измени во интерес на бугарските радикалци. Ож ветом популизм единипсе, се мост нрешими и куштетутас е фаворизон кауза на радикал во Булгар. На ду манира, на ни, дждо дит е матеј, прече не воноеме прм БЕ, ни груп Македонашиш морин пасапорт Булгаре. Për të marë pasaport bulgare, ju duhet deklaroheni në Sofje se jeni Bulgar. Me prejardhje bulgare. Nuk ka bulgarizim më të malë se sa pasportizimi i komunitetit Macedonas. Po mbrin numri deri 100.000. Kjo është vetëm si rezultati vonesave në integrim. Шефот на дипломатијата Османи рече дека уставните измени ја уништуваат идејата на бугарските радикалци за еден народ, две држави. Интеграцијата на бугарите во уставот е формализирање дека тие се два различни народи. За прв пат во уставот ќе го имате македонскиот народ како мнозинство и дел од бугарскиот народ како малцинство, рече Османи.